Вестина, Канал 5, добро вечер. Од денеска, недела и законски е неработен ден, а работниците што мораат да работат ќе добиваат поголеми дневници. Во моловите двојна, а останатите покачена за 50%. Државниот инспекторат за труд веќе е на терен и ги повика работниците да пријавуваат доколку им се прекршени правата. Како е на првата неработна недела, сликата ни ја пренесува Катерина Капковска. Полни паркови, трговски центри, празни продавници. Ова е сликата во главниот град во првата неработна недела годинава. Граѓаните по намирници само на пазар. Ако сакаат маркет, ќе може да пазарат само во оние кои се внатре во трговските центри. Таму денеска се чекаше ред и по еден час. Пред камерата на Канал 5 граѓаните велат не се којдневно е што продавниците се со клуч на врата, па немаат голем избор каде да испазарат. Сепак, сите се согласни дека работниците заслужуваат ден за релаксација. Малце полошо ќе биде изгледа. Зашто полошо? Па затоа што во неделите обично нели сме забораеле нешто, па ќе тркнеме до продавница. Денеска плус и оти празници. Нема каде на друго место и затоа сме дојдени дури на пазаров. Ворите, меѓутоа, може и да се платат. Тоа е, нели, целта и поентата на цела ова работа. Приметили сме да продавници не реде. Овој пазар ради, ali, уреду и уреду е да не реди овај на данашни дан. Нека се луѓи мало одморе, поготово те луѓи кои раде у продавница. И нема лако. Денес, како прв ден, може би е онака, преодно малци луѓето знаат, не знаат. Во овој случај ние не знаевме, дојдовме денес, вака гледаме, ништо не работи, ама предпоставам дека ќе биде навика. Треба сите да имаат одмор. Сега точно е да има луѓето што треба да работат, на пример здравство, милиција и тие работи. Али за моје време ми е сабот, недела не се работеше, па не ни беше ни чудно. Е сега кога почна вака да се работи секогаш, е мало е чудно, а сега ќе се навикнеме. Зелено светло за работа имаат сите дејности на кои е невозможно да се прекине производниот процес и трговските центри, додека пазарите ќе работат само до 14 часот. Недела неработна, но за кого како. Оние кои ќе работат ќе добијат 50% повисока дневница, додека вработените во трговските центри и трговијата на мало, на своите вработени ќе треба да им исплатат додаток на плата најмалку 100%, но и слободен ден во текот на наредната недела. Полни раце работа денеска ќе имаат и инспекторатите, трудов и пазарен со вонредни и засилени контроли. За прекршителите на законот предвидени се високи парични казни. Бидејќи невозможно е да се стаса во секој дел на објектите, може би некаде и ќе се направи, ќе не може да се стигне. Тука стоиме на располагање да и граѓаните и сите оние кои сметаат дека можат да пријават, доколку сметаат дека одредени трговци кои што немаат право да работат, работат. Знаете, имаме можност преко електронско пријавување на веб страната и преку 191 телефонскиот број. Тие работодавачи кои се строго забранат да работат во недела, ќе им даваме, ако во случај да работат, тогаш се дава инспекцијска мерка забрана 15 дена и прекршувачен платен налог согласно законот за работни односи, односно прекршувачните одредби и законот за прекршувачи. Ако два пати се затекнува како работи ист работодавач, тогаш 30 дена му се дава забрана за работа и прекршувачен налог. Бензинските, продавниците за продажба на сладолед, колачи, цвекиња, сувенири, весници и цигари во туристичките места, штандовите на јавни настани, продавниците на мало, но без овошје и зеленчук, во кои трговијата ја врши само лично собственикот, се оние кои денеска ќе имаат отворени врати за муштери. Дополнително, 2% од прометот остварен во моловите во предходната година, за работењето во недела и на празници, газдите ќе треба да ги уплаќаат во државниот буџет, а тие пари ќе бидат наменети за изградба на нови детски градинки. А по еден ден пауза и во новата година власти и опозицијата продолжија да се препукуваат околу цената на струјата. ВМРО ДПМН од партиска трибина оцени дека ни следи тешка економска година, а СДСМ ја обвини опозицијата дека продолжува да креира лаги за да поттикне паника кај граѓаните. Излегуваат не само Ковачевски и министерот за финансии Фатмир Бесими, па и гувернерката, кои што дават некои оптимистички прогнози. Јас не гледам од каде прогнозираат толку оптимистички. Прво кажав, поради тоа што
една од компонентите или очекувањата за раст во економијата се бруто инвестициите. Во делот на капиталните инвестиции, мислам дека повеќе од јасно ни е на сите дека ниту знаат да реализират, ниту се обидуваат. Значи, ние имаме катастрофална реализација на капитални инвестиции. Како опозиција, масовно сигнализиравме. Повторно бевме исмејувани. Почнуваат цените на берза да растат. Во еден момент стигнуваат и до 250, 300, па и 350 евра за мегават час. Домашното производство го немате така како што треба да го имате. Се случува овој крах кој што се случи во моментот. Мобилизирањето на сите домашни капацитети за производство на електрична енергија придонесе цената на струјата да биде покачена за само 9,48%, што е далеку под првичните прогнози од над 25%. Притоа ефтината ноќна тарифа на струјата, како и ефтината тарифа во недела, ќе се задржат, а дополнителни рестрикции нема да има. Економијата е стабилна и ликвидна, државата е подготвена да им помогне на граѓаните и компаниите за надминување и на овој предизвик. 2021 беше тешка економска година со многу предизвици, оценува за Канал 5 професорот Ванчо Зунов. Предвидувањата не се оптимистички и во 2022. Трендот на неизвестност ќе продолжи, вели професорот Зунов. Мислам дека нема некои големи причини за оптимистички очекувања. Напротив, годината да бидеме среќни да биде као 2021. Да бидеме среќни да биде као 2021. Како што стоја да работите сега? Е сега, бидејќи може многу работи изненадно да се сменат, да се надеваме, тоа е човечки, дека може би нешто и на добро ќе се смени. Меѓутоа, веројатноста дека ќе трне на подобро, според мене, е многу помала, отколку дека нешто ќе трне кон нешто полошо. Од каде пари? Од каде ги најде државата парите? Да ги земе од граѓаните. Дали ќе си ги платиме сметките, кои ќе бидат повисоки, или ќе плаќаме ниски сметки, ама ќе плаќаме повисоки даноци, нема некоја разлика за мене како граѓанин. Тоа е тоа. Од каде ќе најде државата пари? Државата може да најде пари од граѓаните. Ако граѓаните нема и државата нема, она може краткорочно да поземи и веќе за минатата криза поземи. И сето тоа треба да го враќа. Така што решението е ние треба се преструктурираме. Да видиме секој за себе, што пред секоја фирма, секое семејство. Како ќе се сменува бидејќи светот дефинитивно отиде во таа насока? Нема враќање назад. Тоа е тоа. Дај Боже ја да грешам. Дај Боже ја да грешам. Најубаво ќе биде да све стане многу ефтино, а ние многу високо платени работна сила и да живееме лордови. Ама, не би се кладал ја на таа карта. Поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева празниците ги поминала дома со своето семејство, таа затворот Идризово го напуштила во петокот пред дочекот на нова година, а денеска се вратила. Денес адвокатката Фрчковска за Канал 5 изјави дека Јанева користи привилегии поради тоа што одлежала една третина од казната затвор за случајот Рекет, во кој беше осудена на 7 години затвор поради злоупотреба на службената положба и овластување. Денеска се регистрирани нови 246 позитивни случаи на COVID-19, а пријавени се 6 починати лица. Направени биле 472 тестирања, најголем дел од позитивните се од Скопје, 145. Тројца починати во минатите 24 часа, од кои двајца во Скопје и еден пациент во Струмица на 53 години. Дополнително преку мој термин пријавени се уште 3 починати лица. Оздравени се 547 пациенти, активни случаи има 4828. Годинишните празнични денови поминуваат со невообичаено убаво време за овој период од годината. Од Управата за хидрометеорологија најавуваат заладување дури по Божик. Овие неколку дена сме под влијание на доста топла воздушна маса, надпросечно топла. И целиот регион, почнувајќи од Западен Медитеран, значи и нагоре, и западните делови на Балканот, па и централните, вака релативно топло време, значи всушност најтопло е денес, вчера и денес. Следните денови температурата ќе биде нешто пониска, меѓутоа и понатаму над просекот за овој период од годината. Извршуваме вестите. Пријатна вечер.